Сега кога сме веќе на чекор до 62, еве се виде. На пример, пред неделата, некој можеби се колебаше, не беше сигурен, имаше многу анкети, предвидувања, истражувања. Во неделата беше најверодостојната анкета. Излегоа граѓаните, си кажаа. Сега гледам оние рейтинг, агенцијата, се вада дека методологијата не им чинела. Не знам дали е до методологијата или пак проблемот е до тоа што газдата на рейтинг во минатиот период беше генерален секретар на СДСМ, а потоа СДСМ го прати амбасадор во Лондон. Дали е до тоа, дали е до методологијата, пресудете си вие. Ама едно знам, најсилната анкета ја направи народот во неделата. Таа анкета ќе ја повтори и ќе ја засили, затоа што сега луѓето видоа дека на вистина ВМРО и Коалицијата за подобра Македонија се на чекор до 62 пратеника.